општина Штипи годинава им оддаде признание на лекарите кои дале посебен придонес во медицината и со својот професионален ангажман оставиле силен печат во здравствената историја во градот и пошироко, по повод 7 април, меѓународниот ден на лекарите. Горди сме што имавме можност да работиме и да учиме од нив, изјави градоначалникот на Штип на денешната средба со пензионираните колеги. Штипјани знаат за какви експерти се работи и стручњаци, и мило ни е што денеска господуваме тој миг на меѓународниот ден на празникот на здравствените работници да им дадеме по едно признание за се она што го направија за здравјето и за развојот на здравството во нашиот град. Пред 20-тина години ретко кој од штипските лекари доживуваше пензија. Среќен сум и имам чест во име на сите колеги да им се заблагодарам на пензионираните лекари за нивниот удел во штипското и македонското здравство, истакна председателот на Советот на Општина Штип. Еве, ние имавме среќа овие колеги да ни преживеат и да денеска заедно на еден начин се радуваме и на нивниот живот, и на нашата меморија, на нивното учителствување што ни го на нас оставија и на мене и на градоначалникот. Во времињата кога ние работевме, моралните вредности кај лекарската фела беа далеку над материјалните, а за пациентите бевме достапни буквално во секое време, вели доктор Лазар Гичев, заслужен за здравјето на бројни генерации деца во Штип. Ние работевме во времиња кога моралните вредности беа на прво место. Материјалните не доваѓа во обзир. Ние работевме по заклетвата на Хипократ, која вика треба да спасуваш туѓ живот за на сметка на својот. Така да имале сме ситуации кога сме се жртвувале само да спасеме 18 години сум во пензија и ова признание ми е посебно драго и чувствувам дека не сме заборавени од помладите колеги. Во времето кога ние работевме, се подпиравме главно на своето знаење и искуство, вели интернистот Ристо Николов. Почнав да работам тук од 64 година. Почнав да работам и во тоа време немаше оваа технологија, сега што ја има. Тоа време нашите чула беа алатки за диагностика со слушалка, со очите, со пипање, поставуваме диагноза, немаш лабораторија. Имаше еден ренген само. Ренгените, во тоа време ренгените беа многу примитивни. Педијатарот доктор Методи Шекеринов на помладите колеги им порача дека ги имаат сите предуслови да напредуваат како лекари. Напредокот на медицината е голем, но принципите како да се биде успешен лекар се не променети. Да се сака професијата, втора, да се биде самопрегорен, да се дава се од себе и многу, многу совесен. Со тие три принципа, мислам, младите ќе постигат многу подобри услови од колку што ние сме постигнувале. По повод меѓународниот ден на здравјето, утре ќе се одржи свечена седница за лекарите и медицинскиот персонал во Штип.